Фани Карамфилова-Пановска е новата заменик председателка на СДСМ. Делегатите ја избраа на предлог на партискиот лидер Венко Филипче, а доаѓа на местото на актуелната пратеничка Сања Лукаревска, која поднес оставка од функцијата по изборниот пораз. Карамфилова-Пановска долги години е активна во граѓанскиот сектор, а беше и директорка на фондацијата Отворено општество Македонија. Конгресот го избра и новиот состав на централниот одбор на СДСМ. Него го сочинуваат 113 лица. Повеќето од нив се помалку познати за пошироката јавност, но има и експратеници, директори и други функционери. Во текот на следната недела, Централниот одбор ќе избере и нов извршен одбор, пошто ќе следува и избор на подпредседател и генерален секретар и двајца организацијски секретари. Филипче по завршувањето на Конгресот и миња за партискиот врв не сакаше да открие, но најави нова енергија во раководните органи. Млади лица и оние, како што рече, што досега не добила шанса во партијата, а кои ќе работат во интерес на граѓаните и членството. На овој конгрес беше избрана нова заменик председателка на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа е Фани Карамфилова-Пановска. Таа е човек со кој што јас се познавам многу долго време и знам дека ги носи во себе и цврсто верува во социјалдемократските вредности. Во партиското раководство ќе бидат млади, енергични луѓе кои досега не биле дел на ниту една висока партиска функција. Филипче на почетокот од Конгресот ја представи новата програма и идеолошки документ на партијата. Во подолго обраќање пред членството, порача дека критиките ги прифаќа, но поразот според него не е крај, туку нов почеток за враќање на победничките патеки. Секој на совеста го носи товарот дека во моментот нашата СДСМ се соочува со огромен предизвик за враќање на довербата на граѓаните. Со моето доаѓање членот на партијата сакам едно јасно да порачам. Секој кој ќе биде дел од партијата и од раководните структури е поставен на таа позиција за да служи на членовите и на граѓаните. Ароганцијата ќе биде заборавена. Ќе ја закопаме длабоко под земја. Лидерот на СДСМ призна дел од грешките кои довеле за лошите изборни резултати. Според него не смееле да дозволат, речиси, целата енергија да ја насочат на евроинтеграциите. Рече дека ги научиле и лекциите од сервилноста кон коалициските партнери, а потврлиле и во борбата со криминалот и корупцијата. Диспратам јасна порака. Сите случаи на корупција и прекршување на законите да бидат третирани од страна на надлежните државни институции во објективна, непристрасна и независна постапка. Никој не е недопирлив. Тоа важи и за нас, но да бидат сигурни. И овие од власта, што сега се закануваат, дека ќе важи и за нив. Пред овој конгрес, социјалдемократите го одржале и отчетниот, кој почна летото, но беше прекинат. Тој се одржа за затворени врати, без присуство на јавноста.